Започна летниот камп кој секоја година го организира Општинската организација на Црвен крст Кочани. Оваа година 13 волонтери учествуваат на кампот кој на местноста кај Давот работат на тема превентивна заштита од елементарни непогоди, катастрофи и нивно дејствување. Учесниците на кампот ги посети градоначалникот на општина Кочани Никол Чуилиев, кој ја истакна важноста на младите и нивната подготвеност за дејствување во услови на непогоди. Соработката на вас како млади волонтери и понатаму членови на Црвениот крст треба да биде соработката со другите надлежни институции, секој во својата област, за да успехот и резултатите секако бидат онакви како што посакувате сите вие или сите ние. И значи една таква соработка е многу важна и дека без една таква соработка веројатно и ефектите и резултатите во секој сегмент нема да бидат како посакуваните. Темата на овогодишниот камп е катастрофите кои во изминатиот период се случија во населените места во општината, а младите се токму оние кои што треба да дејствуваат во случај на непогоди. Темата на овогодишниот камп е катастрофи, дејствувањето во случај на катастрофи, односно заштита и самозаштита во случај на катастрофи, едни основни познавања и запознавања на младите учесници на овој камп со она што претставуваат катастрофите, колку видови на катастрофи имаме, ризиците, опасностите кои што настануваат при појава на катастрофи, кои мерки и активности треба да се преземат првично од страна на младите учесници, односно на младите луѓе во случај на катастрофа, бидејќи овие младенци понатаму со текот на времето ќе станат, веќе се членови волонтери на Црвен крст, меѓутоа ќе станат и активни чинители во самото општество. Кампот ќе трае до утре, 15 август.